Единствениот зимски скијачки центар на истокот пониква изминатиот викенд го доби првиот снег. Снежна покривка од 20 сантиметри го покри центарот на висина од 1560 метри. Ваквата состојба создава услови следниот викенд да започне скијачката сезона, а во сместувачките капацитети веќе има над 50 туристи. Урбаниот простор на Пониква опфаќа два ски лифта за скијачи и сноубордери, повеќе скијачки стази, како и сервис и услуги за скијачка опрема. А во скијачката сезона, центарот го посетуваат над 3000 посетители. Физибилити студија на програмата за прекогранична соработка 2007-2013 предвидува изградба на скијачки центар и на соседниот Царев врв на 2085 метри височина, со што Осоговијата би го добила најголемиот скијачки центар во Македонија, кој би се простирал на површина во радиус од над 10 километри, а годишно би обслужувал над 10 000 туристи и спортски ентузијасти.